Механизацијата на јавното претпријатие Истар наместо да се користи за работа на приоритетни проблеми во градот, се користи за работа низ приватен имот и тоа со даден амин од раководните структури, обвинија денес пред медиумите од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Додека градот тоне во смет, додека секојдневно сме без вода поради пукнати водоводни цевки, машините на ЈП Истар работат на приватен имот. Денес во насаба Дузлак се вршат работи на приватен имот со дадена усна наредба на претпоставен во јавното претпријатие. Очигледно е дека липкерот на јавното претпријатие е ставено во служба на поединци, работа која не е во надлежност на претпријатието. Ги повикуваме МВР да го истражат случајот и да утврдат дали е извршена злоупотреба на службената должност од страна на директорот на ЈП Истар Живко Тасев. А еве го и одговорот од јавното претпријатие Истар. Сакаме да ја информираме јавноста дека сите граѓани на територија на општина Штип имаат еднакви права за користење на услугите на јавното претпријатие Истар Штип. Во споменатиот случај се работи за услуга машински ископ во објект на вработен во јавното претпријатие Истар Штип. Како и на секој граѓанин, јавното претпријатие Истар за извршената услуга на корисникот достави фактура која е платена пред започнувањето на работните активности.